Членовите на драмската секција при Здружението на пензионери Куманово синоќа премиерно ја изведоа претставата „Госпоѓа министерка“. Во салата на Занаетчискиот дом се презентираше комедијата, која пензионерите ја подготвувале неколку месеци со режисерот Стое Додевски. За Телевизија Плус раскажаа дека се задоволни од изведбата, но и од дружбата. Очекуваат ова дело да продолжи да се игра и во другите градови и соседството. Ја спремаме малку подолго време, затоа што бевме прво због оправдани причини, луѓе болни, па тамо некои на одмор и вамо тамо, малку повише време, повише ни пројде време у читање, него ли на сцену. На сцену многу кратко време, еве сега да кажеме, можда месец, два на сцену, иначе онако смо све биле на читање, така да колку могамо да успеемо, еве, некако успеамо. Ликот беше интересен сега, колку можевме да го доловиме, не знам, тоа публиката ќе каже сигурно, а комедијата е многу тешка за спремање и јас цело време, како што видовте, бев на сцена и тоа е стварно малку оптеретување, ама колку можевме, ете, успеавме некако да се снајдеме. Прво да се заблагодарам на граѓаните на Куманово, на пензионерите, а видов тука дека имаше и помлада генерација. Ние се трудевме макотрпно да искочиме со оваа претстава. Се плашеме дали ќе биде како што треба, но дали публиката не понесе, кога видовме дека салата е полна, а знаеме кумановската публика дека сака вакви претстави, дека разбира театар, затоа се трудивме и на најдобар начин се претставивме во најдобро светло, а видовме дека и тие беа задоволни. Ќе се трудиме на граѓаните на Куманово да ги доловиме добри, добри претстави, бидејќи нашиот театар, види, се реновира, нема. Овие се условите, ова не е за театар сала, али ние се прилагодивме и на ова. Да се игра во културен дом и театар, знаете како е тамо. Што се каже, каже се, чуе се. Овдека нема ни место за суфлери, нема за светла, нема и така. Под овие услови сепак направиме нешто за почитување. Јас сум многу благодарен на сите овие колеги што учествувавме сега. Ние сме стари, али добро имаме меморија, па го запамтивме тестот. А тоа е многу важно за да се уклопиш, да нема застој и така. Иначе, ја откако, еве, 22 години како сум пензионер и сите драми што се правеа, овие скечеви, така, у Кафанче Кудестанче, секаде сум учествувал и режисерите викаат дека добро сум одглумил. И сега колку ми е способност, толку. Кумановските пензионери во наредниот период планираат повторно да ги играат претставите „Ленче Кумановче“, „Зла жена“ и „Коштана“. Немој да ми биде крило, ќе ве испердашу со език. А ја пак ќе бидам министерка. Само нека слегне прашина, еве ме мене, пак ќе бидам министерка. Ете така. А сега, ајде дома. Сви, сви дома. Ајде, бегајте, бегајте, бегајте дома.